Драги мои, останете на оваа фреквенција и бидете дел од уште едно издание на емисијата Наша сцена. Во оваа емисија ви ги представуваме најновите и најактуелни случувања од македонската музичка естрада. Ке имате можност да погледнете што има ново на музички план кај нашите естрадни уметници. Кој се снимаше, кој промовираше видеозапис. И се тоа во наредните 40 минути. Не пропуштајте. Драги мои, ова издание на емисијата Наша сцена го започнуваме со спотот на Балкан Бенд за песната која носи наслов «Железните пари бабини». Уживајте! Те ситни пари, баба ми ги дари и ми рече, оди синко, дарувај ги за секое де што страда за леп. Господ ќе ти даде повеќе за секое де што страда за леп. Господ ќе ти даде повеќе. Некој лоши денови за сите мои добрини, да се благословени. Сега сум најбогат на свет, ни слад, а ја сум тука некаде. Ја сакам мојта јана убава трошам, бабо, повеќе. Помина ја многу лета, мене се ми цвета, но како меч од камен не излага една мисла што ме убива. Ех да е баба жива, една мисла што ме убива. Ех да е баба жива. Железните пари бабини ги чувам за некој лоши денови, за сите мои добрини, да се благословени. Сега сум најбогат на свет, ни слад, а ја сум тука некаде. Ја сакам мојта јана убава трошам, бабо, повеќе. Железните пари бабини ги чувам за некој лоши денови, за сите мои добрини, да се благословени. Сега сум најбогат на свет, ни слад, а ја сум тука некаде. Ја сакам мојта јана убава и трошам, бабо, повеќе. We'll be right back.
Драги мои, тоа беа Балкан Бенд, а ние продолжуваме понатака. Изминатите денови во нашето студио ни гостуваше Госе Колески, кој се представи со стара егејска песна. Повеќе детали околу неговите наредни музички планови ние ви откриваме од следното интервју. Не не пропуштајте! Почитувани гледачи, денес во студиото на Инпродукција имаме еден за нас посебен гостин, наш сограѓанин, а тоа е господинот Гоце Колевски. Господине Гоце, здраво, како здраво, сте? Како добро, се чувствувате во студиото добро, на Инпродукција? Вие сте за прв пат тука? Да, прв пат доаѓам јас на ова. Така, вие денеска имате еден исклучително добар повод за вашето гостување тука кај нас, а тоа е промоција на песната «Запеј ми Славке». Да. Нешто повеќе околу песната? Па ево вака, околу песната да ви кажам, јас поради сум од Битолскиот дел, од Добрушево, поточно селото, кој живеев и Битола, и како дете таму учев. И одев често пати, скоро по 4-5 пати неделно во Грција во Лерин, поради татко ми имаше вујко еден во Лерин, тој беше бербер, и дека тука близу ние, и ние се си пазаревме, одевме, шатавме, так, се движевме таму. И во та берберницата доаѓаше едно старо човече и ја пееше стално оваа песна «Запеј ми Славке, запеј ми». И јас така ми падна многу фина песната, ми легна на душава и јас поради поите пати што ја слушав и ја запамтив. И така си ја пеев јас моје лично, не излегов преку камери, преку музика, да е, преку снимање и сега решив да се посветам на музиката малце, да се тргнам околу то. И бев кај Гоце Ѓуклески од Лескоец. И така заправивме муабет и му ја испејав јас на Гоце ова песна, ама му ја испејав на суво, така како што ја пееше тој човек во Грција. И така и јас се испејав. И Гоце ја бенди со многу песната и така заправивме муабет. Реков дали може да и се направи музика на ова песна и да ја снимате. Да ја снимаме. И Гоце одма прифате тоа, рече да, име ќе ти направам јас музика. И Гоце ми направи музика. Аранжмано го направи Гоце од Рача и таму во тоа студио кај него е снимавме песната. И песна испадна онака како што и испадна, како доста убаво. Так, затоа ќе имаат можности нашите гледачи да слушнат на крајот на нашиот разговор. Она што би сакала да ве прашам, кои се вашите очекувања за оваа песна со оглед на тоа што е од егејскиот дел на Македонија и македонската јавност се помалку ја знае? Па да, доста не е знат оваа песна, претежно егејците што престојувале во Грција, македонци што се по дијаспората, сето тоа, тие не има слушнато оваа песна. Сега нешто ќе му биде ново изненадување и ова песна е таква жалоита песна. И мислам јас дека песната ќе биде добро прифатена од страна на прифатена. Публиката. И јас само што ја ставив на YouTube и за еден ден преку 600 и нешто имав лайкови. Тоа да значи дека веќе гледачите имаат можност да слушаат. На песната, да, доста ми се јавуваја и многу е бендисуваја. Дури на едно место јас во една канцеларија ја му е пуштив и луѓето кои ја чувствуваја таа песна и дури
проплакаја за оваа песна. Така да оваа песна, мислам дека секаде ќе продри низ цел свет. Така се надеваме. Македонци, мада ми и други што живееле по Егејскиот. Дали би можеле да очекуваме некој видеозапис за песната «Запеј ми Славке»? Па се надевам, јас се и одам на тоа да направам едно видеозапис и така да, да стартувам во таа линија што се вика. И имам и голема желба да направам некој албум, кои нови песни. Значи, тоа се вашите идни музички планови? Да, тие се мои идни планови, да, да се посветам, затоа што од детство сум го, сум ја сакал музиката и уште како ученик по природ, по приредби вака сум истапувал на пеење во. Но сега дошло времето. Ама ево, беа такви околностите, поради јас се зафатив со бизнис, со транспорт, со возила, со багери, со тие работи, и децата ми се школоваја, и сето тоа сакав и да, да сворам нешто, и затоа не можев да и се посветам толку на музиката. Но сега дојде правото време. Правото време, се сум малце послободен. Децата си се сите ситурирани, добро сместени, постранство се. И а вие ќе имате можност да творите и да создавате добри македонски песни? Па ево, се надевам така да да тргнам по тоа, по тој пат. И исто имаме и едно внуче. Имам појќе внучина. Значи, ти оставивте музиката и вашата... Сакам да остам во наследство на, на моите внуки. Се тие женски, сепак, женските, знаете дека се појќе по музиките, по тие. И работи, тоа поголемото внуче работи на, на таа сцена, на музика, на пеење. Па се припрема и тоа нешто да снима. Не очекуваме тука во студиото ни продукција да снима и промовира. Се надевам дека ова ми е тука првпат и ќе продолжам и понатака тука да дојдам да снима. Ние сме спремни на секаква соработка со вас. Би ве запрашала тука уште едно прашање, дали знаете да свирите можеби некој инструмент? Или имате желба да научите? Па јас ги имам дома сите инструменти. Значи, имам од хармоники, од гитари, од тапани, од... ги имам сите скоро инструменти, хармоники, две. И сум имал желба не да бидам популарен како со хармоника, него лично за мене да си, да, да си уживам. Ја сакам многу хармониката. Претежно хармониката најпоќе ја сакам. И сега ме припрема Гоце Ѓуплевски со хармоника. Така. И така да се надевам дека за мене годињето не се битни во која возраст, сето поради желбата ми е голема и работењето ми е доста упорно. Работа ми со хармоникава по три пати, четири дневно, по два сати, така. Дали би можеле да не изненадите с учество на некој од нашите фестивали? Па, имам голема желба, најискрено да ви кажам, дека голема желба имам тоа, да го, да, да постигнам. Се, се надевам и упорно работам на тоа. Јас ќе ви се заблагодарам од моје лично име и од името на Импродукција, што токму вашата прва песна и вашиот прв настап јавен го имавте тука во студиото на Импродукција. Гледачите ќе имат можност во минутите кои следат да ја слушнат песната «Запеј ми, Славке, запеј ми» од господинот Гоце Колевски. Ви благодарам многу. Ми е чест што гостувам кај вас. Ми е чест оваа атмосфера што е добив од вас,
и се надевам дека ќе продолжам со вас. Мило ми е што сум со млади луѓе што соработувам. Со млади, повеќе ќе се помладите. Така, така, благодарам. Благодарам и на вас. Успех многу и секое добро. Хвала, хвала, благодарам. Три гласа, под едно, грло слабка три.
sam. Sleko si Gjorgji Palatoto, sleko si Gjorgji Palatoto, prasvarli Gjorgji pari nebrojni. Како завршуваме уште едно издание на емисијата «Наша сцена». Јас верувам, уживавте со нас. Верувам, успеавме да го задржаме вашето внимание до крај. За мојот изглед, и во ова издание на оваа емисија се погрижија бутиците на Мис Сара, кои се наоѓаа на две локации во Струга. Јас наредна средба ви закажувам за 7 дена, во исто време и на исто место. Останете во добро расположение.